Yeah, tretí pata cu pucra, gotovo. It's a good thing these guys aren't good with mortar fire, yeah, huh? If they shoot the third mine, they will hit the base. Yeah. Here it comes! They're coming! Yeah! 9 месеци на истокот од Пакистан, 79 минаренџери од армијата на Република Македонија заедно со војниците од Националната гарда на Вермонт учествуваа во Феникс. Многумина ја сметат за единствена борбена мисија на македонски војници во странство по самостојувањето. Она што го гледате е реално дејство врз нивните позиции, едно од ретките снимки во јавноста за опасната задача. Опасности секојдневно, значи постоја. Ние бевме сместени во оперативна база на истокот од Афганистан, во провинцијата Пактика. Тоа е нешто како караула кај нас. Иначе, нашите акции беа водени во стил дека се боревме со непознат непријател, да кажем, и непредвидлив. Тоа е дел од нашата работа. Ризикот секогаш постои. Бевме одалечени околу 50 километри од границата со Пакистан. Таа беше последна оперативна точка на армијата на Соединените Американски држави во зоната на одговорност на Националната гарда на Вермонт. Бевме претходно добро подготвени, обука во Македонија, обука во Америка, со единиците што бевме заедно со работка, бевме добро уиграни и успешно ја завршивме мисијата. Опасностите и ризиците кои секогаш си постојат, но ние свесно, тактички све тоа успеавме да го изведеме како што треба, така што сите луѓе што бевме таму се вративме живи и здрави во нашата држава за да продолжиме да му служиме на оваа држава. Тројцата ренџери се дел од вкупно 4000 припадници на арема кои учествувале во мировни мисии во светот. Најголем дел учествувале во мисиите на НАТО во Афганистан и Ирак, а македонски мировници имало и во Либан како дел од мисија на Обединетите нации и во европската мисија Алтеа во Босна и Херцеговина. Сепак најмногу над 2800 војници и офицери на РМ биле во Афганистан. Таму пред 2 години, на обезбедување на главниот штаб на коалиционите сили задача извршувале и македонските инженерци. Со самото присуство во Афганистан, степенот на ризик е висок, секојдневно постојани закани, меѓутоа директно закани насочени кон армијата на Република Македонија, немаше. Самите задачи кои што беа реализирани со комплетна борбена опрема, согласно процедурите, секој од персонал знаеше како треба да носи опремата, во која готовност треба да биде и по глобала немаше никакви проблеми. За трудот и залагањето во Афганистан, македонските војници имаа добиено во просек 2 одликувања по човек на мисија. 2007 имаме добиено одликување од страна на американската војска, тоа е АРКОМ, кој е четврти по ранг нивен за доделување. А последното од 2010 имаме НАТО орден. Придонесовме кон подржување на мирот и стабилноста и непречено функционирање на нашите задачи и задачите на главната команда во самата база. Одликувањата се добиени за успешна соработка од нашата команда што беше таму во Афганистан. Одликувањата се за успешна соработка со нив. За моите мисии имамо 3 одликувања, и тоа 2 медала за заслуга и еден НАТО медал доделен од генералниот секретар на НАТО. Сега, додека врвот на НАТО ја подготвува одлуката за 30-та земја членка на Алијансата, припадниците на РМ ја согледуваат својата улога во тој процес, но ги споделуваат и своите очекувања. Секако дека има наш допринос во тоа, бидејќи сите мисии се докажано дека се извршени успешно од повисоките авторитети. Тоа е повеќе пати потврдено. Очекуваме подобра иднина за армијата, статусот наш. Покажавме дека можеме да бидеме рамо до рамо, кој што велиме, со армиите на земите членки на НАТО. Нашата стројева изграденост, ке повторам, нашата обученост не се разликуваме од останатите армии. Па мислам дека ќе се подобри статусот на армијата и на мојата единица, така натаму. Јас би рекол дека во членството во НАТО највеќе учество, да кажам, во тоа би имало армијата, зашто ние сите што сме на мисии и продолжуваме уште ќе сме, сме дале се од нас, само да ја представиме нашата армија, а тоа значи државата, во најсветло колку може. Македонската армија и денеска ни светот ја представуваат вкупно 50 војници и офицери во 3 мисии на 2 континенти.
и натаму најмногубројни се во Афганистан, а АРМ има подготвено повеќе единици за учество во мировни операции на НАТО. Најмногубројната е средната лесна пешадијска батальонска борбена група, која има вкупно 1000 припадници и е подготвена во секој момент да замине на мисија и таму да остане 6 месеци.